Христос се роди. Навистина се роди. Добар ден на сите. Не знам веќе која година поред еве во чест значи на Христовото рождество се собираме овде на прв ден Божиќ да си посакаме среќна нова година, да си посакаме добро здравје на сите, многу среќа, хармонија и благосостојба во семејствата. Сакам да изразам огромна благодарност до митрополитот Агатангел за ова што го прават за нас, за Сдруженијето на лица со церебрална парализа. Секоја година на прв ден Божиќ да можеме да ви честитаме Божиќните празници, да се помолиме за добро здравје на пред се на членовите на Сдруженије на лица со церебрална парализа и на сите граѓани во град Велес. Голема благодарност и до градоначалникот господинот Славчо Чадиев, кој што еве веќе втора година е со нас. И се надевам дека секоја наредна година еве ќе имаме можности на овој начин да се го честуваме Божиќ најголемиот христијански празник. Би сакала еве сега да го замолам владиката да се обрати, а подоцна и градоначалникот за оваа пригода. Христос се роди. Навистина се роди. Христос се роди. Навистина се роди. Христос се роди. Навистина се роди. Еве, повторно Господ дади оваа година на раѓањето на нашиот Спасител Господ Исус Христос. По допуштение на новородениот младенец, како ваш архипастир, да ве благословам за добро здравје, за успех во вашиот живот, а на родителите да им подари Господ она што најповеќе го посакуваат и во новото лето Господово и за овој голем наш христијански празник, раѓањето на нашиот Спасител Господ Исус Христос. Родителската грижа на овие деца со церебрална парализа е искачување по скалилата до Царството Небесно. Бог ви го дал крстот да го носите, за да се спасите вие и вашите рожби да го спасите. И затоа ве молам, достоинствено носите во крстот. Бидејќи се што ни се случува во животот, ни се случува по промисла Божја. Така требало да се случи, така требало да биде. И затоа вербата во Бога немојте да ја губите. Надевајте се на Него и тој е милостив и човеколюбив. Поради Неговото човеколюбие и Неговото милосрдие ќе не спаси сите нас, ќе не спаси вас, а ќе ги спаси и вашите родби. Нека овие празници ви послужат за сближување и дружење на овие деца заедно. Се трудиме ние барем еднаш во годината. Јас се трудам и за време на летните распуси, колку се моите можности, можностите на нашата епархија, можностите на нашата црква да учествувам со финансиски средства за заминување на децата на годишен одмор во летните наши македонски летувалишта. Верувам дека Бог ќе ми даде сили, ќе ми даде можности и оваа година да учествувам со известни средства за само со желба децата да ја почувствуваат љубовта на повозрастните од нив, да ја почувствуваат љубовта на Господа Бога Спасителот наш и љубовта на црквата. И молам родителите во овој празничен ден, а јас верувам дека тоа го има, бидејќи Бог таа невидлива енергија им ја дава, да можат достоинствено да се грижат за нивните рожби, за рожбите кои на некој начин можеби ги повредили мајчинските чувства, но црквата не размислува така, јас не размислувам така. Јас верувам дека и мнозина од мајките до родителите не го мислат тоа, затоа што, како што реков предходно, се што се случува со нас луѓето,
се случува против промислата, со промислата Божја, со таа Божја енергија која не обкружува сите нас и во доброто, и во лошото. На родителите на дечата, новородениот Христос Бог наш, на кого денеска го честуваме празникот, го честуваме Роденденот, на кој му се поклонуваме и го славиме, го пееме, како што му пеат ангелите. А денеска и нашите ангелчини, во нашата црква пеева на Светата Божествена литургија, каде лебот и виното се претварава во тело и крв Христова, преко нивното песнопение, славејќи го Бога на висините и барајќи од него мир и добра волја на сите вас. Тој мир, тој тоа спокойство, таа љубов ми ја посекува на сите вас, на родителите, на дечињата, на нашава општина и на целиот македонски народ. Христос се роди. На вистина се роди. На вистина се роди. Да сте живи, здрави и благословени. Бог да ви праши. Добро. Јас во името на општината во лично моје име да ви честитам новата година, пред сега ви честитам Божиќ. Ви посакам многу здравје. Време, знаете дека општина Велја се е една од првите општини на Република Македонија која што има свој акционен план изработено, кој што ги имплементира за помош на лицата со посебни потреби. Тоа го правевме изминативе две години, тоа ќе го правим и у наредните две години. Тоа ќе го оставаме како аманет и наследниот градоначалник што ќе дојде после мене да ги помага сите овие ранливи категории. Знаете самите дека помогнавме да се купи браеве печатат, да се печатат книги за слепите лица. Помагаме на лицата со оштетен слух на сите овие категории. Не е тоа нешто што не може да направи општина Велес. Тоа го правила, ќе го прави и во иднина. Токму затоа нема што да се каже повеќе од тоа што го кажа дедо. Ви посакувам успешна година на родителите заедно трпение, ќе откриеме на тајна. Значи јас сум дете на родител со посебни потреби. Знаете. Значи заедно може многу повеќе да направиме. Бидете здрави и живи. Благодарам.